Буква З како ѕвезда. Оваа буква се пишува од горната до долната полна линија. Па започнуваме со големата буква З. Започнуваме од точката како на видеото. Правиме една полукружна линија до средина надесно и продолжуваме со уште една иста таква линија до долу па налево. Одлично! Тоа беше буквата З. Сега одиме со малата буква Д. Започнуваме од точката како на видеото. Една полукружна линија до средина надесно и продолжуваме со уште една иста таква линија до долу па налево. Одлично! Тоа беше буквата Д. Ја научи и оваа буква. Затоа стави сабскрајб, учи кога сакаш и сподели го видеото со твоите другарчиња. До следното видување.